Добро дојдовте. Ова е најава за уште еден 20-минутен бекстејдж. Предлагам да останете на оваа фреквенција и да погледнете што подготви редакцијата на бекстејдж за денес. Од љубојна до малку хуманост, еве како тоа изгледа накусо. Наде Талевска на социјални медиуми и се фрли на Вера Љубојна. Вера со коментар. Ве, кој што има да ми каже, нека ми каже. Ако е маж, нека ми пише мене и нека ми каже која е таа конструктивна критика што мене би требало, нели да ми помогне во стајлингот. Од легендите посветуваме минути на Петар Кралј, бардот на српското глумиште, второто лице на култниот Димитрије Пантич во Бела лаѓа. Могу да се закунем у све што имам и немам, да свет постои због Ане. Мама Есма продолжува со хумани акции. Ем го шири семејството. Посакав проследиот пат да ме посвоиш и мене. Цеца бара промени, севе може би чека бебе. Пред неколку дена се случи Буба Мара, додека траеше, социјалните мрежи буквално гореа. Едни коментираа позитивно, едни негативно, оние другите пак го коментираа стилот на сите оние кои се качија на сцената. Музиката не е спорна, ама спорно беше очигледно аутфитот на Вера Љубојна. Ја имаме незината изјава. Со музичкиот спектакл во преполната Борис Трајковски, Љубојна ја затворија успешната измината година. Публиката почеста на блак музички шербет уживаше за време на концертот, а да бидеме искрени и ние исто така. За нештата да бидат уште поблаги, на самиот почеток на оваа година, Љубојна повторпат ја добија Златната Буба Мара за етно група на годината. Искрена како и секогаш, Вера пред нашата камера си призна дека ја очекувала оваа награда. Беше многу успешна година за Љубојна, морам да признам, не само концертот во Борис Трајковски, предходно и во Хераклеа со Шербет Љубојна, два убави големи концерти, еден убав нов албум, еден во подготовка кој долго го најавував, еве сега ќе биде веќе е подготвен, значи наскоро ќе биде и во продажба. И не дека не очекував, значи апсолутно Љубојна дојде до таа точка да го освои тоа место, во смисла си го заслужи тоа место, затоа што многу напорно работеше не само претходната година, туку сиве овие години. Но ова не беше единствената награда. Љубојна исто така ја доби наградата за спот на годината, која воедно е посветена на тимот кој што работел на спотот. Јас сум многу срекна што Љубојна ја доби таа награда, меѓутоа спотот не го подготви Љубојна. Сепак награда за спот некако и логично е, нели, да оди на режисерско име или барем на екипата која го работела. Во случај благодарам многу на Ранко Буба Мара што е посветила награда токму на Љубојна, иако Љубојна со онака драго срце е благодарна на Горан Костадинов, кој е режисер на спотот, на Кики Слики, на Роджо, на Васко, до Горила Продукција и воопшто Горила Продукција, која возможе да се сработи овој Timeless Македонија спот. Спотот е прекрасен, на отворени локации, одговара сосема на музиката, навистина има така филмски тек. И покрај супериорниот вокално-инструментален настап на Златна Буба Мара, сепак имаше од оние кои што имаа понекоја забелешка. Една од нив беше и Наде Талевска. Еве како Вера им врати на сите оние кои што најдоа замерки на нејзиниот изглед. Негативни коментари, а? Тоа е добро. Што има негативни коментари, значи се крчка нештото. Абе, кој што има да ми каже, нека ми каже. Ако е маж, нека ми пише мене и нека ми каже која е таа конструктивна критика што мене би требало, нели да ми помогне во стајлингот. Доколку е само негативен коментар, као нели, као лично мислење, окей, тоа не ме интересира. Доколку е критика некаква конструктивна и доколку некој би ми се обратил, зошто да не, може би променила нешто, би послушала и така. Но не заборави и да ги спомене луѓето кои се грижат за нејзиниот изглед. Окей, критиките, веројатно, треба да ги упатат на моите стилисти, а верувате, тоа се многу луѓе. Прво за мојот стайлинг, за мојата гардероба се грижи Раде Василев, мој бацка до Раде. За лице, тело и беспрекорно седи изгледам и те ногти, тоа е студио енергии. Панаш, мојата коса, обавезно, мојот мейкап.
И да не заборавам Александар Вилјански Дадар, од си срце благодарам исто така, кој многу пати, со кој многу пати исто така соработувам и на последниот концерт во Борис Трајковски соработував. Без разлика на негативните коментари, Вера и Љубојна неуморно работат на нови проекти. Најавуваат нов спот, а и албум. Па готов е спотот за песната, Разболе се младо македонче. Многу интересен наслов има, помалку смешан. Тоа е песна која снимив во дует со Александар Гулевски, мој драг пријател од Битола. Има мекоста на дуетите од 60-тите години и ќе ја чујат еве во видео издание. Многу скоро, значи спотот е готов, денеска ќе го видам и јас. И многу се радувам што можам да си го споделам со публиката и тоа нешто. А новиот албум кој ќе биде, кој носи работен наслов Brass Fantasy 2 во смисла на продолжеток на таа приказна за брас структурата на Љубојна, овој пат ве носи на различни светски меридиани, овој друг пат го изјавив и токму и на бекстејдж и еве го скоро во продажба. Веројатно насловот ќе биде Радио Љубојна или Радио Баир. Како и да е, публиката наскоро, увото на публиката ќе има на што да се наслови. Во исчекување на новиот шербет, уживајте во она што веќе го имаат сработено Љубојна. И не заборавајте дека кога Вера пее, изгледот не е најважното нешто. Пред извесно време во бекстејдж со задоволство му посветивме неколку минути на култниот лик Сречко Шојч или познатиот Лана Гутович. Истото ќе го направиме и во продолжение, ама со еден друг лик од вашата омилена ТВ серија Бела Ладжа. Мислиме на бардот на српското глумиште Петар Краљ, кој низ животниот век зад себе остави бројни остварувања. Кога легендата на српското глумиште Петар Краљ ја напушти сцената живот, оние кои му го дадоа последниот аплауз рекоа, не само што замина кралот на актерската сцена, туку и кралот на добродушноста и пријателството. Не сум ти никада рекла колико сам од тебе научила и о животу, и о глуми, а да нам ствари никога не си подучавало. Замина и кралот на рецитирање поезија. Стиховите звучеа поинаку кога ги изговара Петар Краљ. Има ли Ана стварног разлога да тако лепо спава? Кад Ана плаче, о, не лажем вас, то е лепше од воќа, од кише, од ракова на жару, од птице у галопу, чега год хочете. Нисам ја валјда вица ради прокочко целу Европу. Могу да се закунем у све што имам и немам, да свет постои због Ане. Какве су њене намере, кад све живе сахранјује, само мене оживљава. Вела дека брзо ги прифакал пружените шанси, а бил воден од идејата дека уметноста почнува кај што занаетот престанува. Актерската приказна му почнала уште на 11 години, кога во неговото оделение театарска екипа барала глумци за представата Селска учителка. Таму бил Тозо Чварка. Години подоцна бил многу други. Толку многу што листата со негови актерски остварувања чиниш нема крај. А некаде при крајот на животот му се случува и Бела Лаѓа. Доаѓа на местото на легендарниот Никола Симич, односно на позицијата вечен ривал на култниот Сречко Шојч. Дека и нешто до крајот имал што да даде како актерски потенцијал, се подсетуваме секој работен ден на Алфа Телевизија во 20 часот. Доста, ви доле! Доста! Хочу да спавам! Мири се! Хочу да спавам! Нису то ови до! Sad se biju, ovi gore. Gore? Jeste. I oni počeli? I oni. O, dete im plače. Plače. Jo, jadna mu majka. E, uvek najjadnija. Molim te, lezi tamo i spavaj. Ajde. Plaču. Јони долу, јони горе. Петар Краљ љубел страсно два пати во животот. Почина во ноември 2011-та. Има изјавено дека неговата завеса ќе се спушти кога нема да му остане ни трошка сила. И ни спуштена завеса јасно се гледа. Петар Краљ е актерот со кого се поистоветуваа многу генерации, лик од калибарот на великани.
Во продолжение двојма минути малку за хуманост во хуманитарната приказна е Есма Раджепова. Токму таа заедно со директорот на Средното училиште Светинао Мохрицки и докторката Аспазија Софијанова донираа онаму каде што е најпотребно. Неколку хумани луѓе сплотени во Домот на хуманоста, Домот на музиката и на културата, односно Домот на кралицата на ромската и македонската музика, Есма Реджепова е рецепт за насмевка и безгрижност. Безбројни соработки кои протекнуваат без проблем и помош за сите на кои ми е потребна. Во овој случај, Државното средно училиште за рехабилитација и образование Свети Наум Охридски, докторката Аспазија Софијанова и невладината организација АДРА донираат средства на хуманитарното здружение Кралицата Есма и Стево Теодосиевски. Топли срца со топли ќебиња и обувки за топли насмевки. Како дојде до оваа донација? Јас како новопоставен директор на установата Свети Наум Охридски се работи за средно школо за деца со посебни образовни потреби. Наидовме на хумани луѓе кои ни донираа чевличиња кои не се за средношколци. Не знаејќи што и како, сметавме дека преку здружението на Кралицата Есма ќе дојдат на право место. Доктор Софијанова презадоволна од ваквата соработка. Покрај ова што ја гледам мојата драга Есма и со незината музика која веќе е препознатлива во светот, веројатно незиниот пиар доволен е да влеземе и ние како Универзитетска клиника за детски болести да сватиме нејзината големина во желбата да се помогне на децата. Не само на тие кои што имаат одредена попреченост, за кои имам посебна слабост и за кои се дебатира последниве времења многу и ќе се направат напори да им се помогне, но особено со честа што ја имам да направиме договор со нив, со оваа хуманитарна организација, сите тие кои што препознаваат и се пријатели на детската клиника, да можеме да посебно им помогнеме на оние кои не може да си дозволат одредени по комплицирани комплексни захвати кои ќе мора да одат можеби надвор, па и во нашата држава да го тоа покријат тие кои го препознаваат што значи излекување на едно дете. И затоа сум неверојатно благодарна тоа. Препознавањето и ова дружење ни создава една убава енергија, во исто време ја дава надежта дека сепак и овде има луѓе кои знаат што значи да се даде здравје. Председателката на Сдруженијето само со пофални зборови. Еве, и они вечерва се сетила, вечерва да ни донираат нешто на нашето хуманитарно Сдружение. Прекрасни обувки за деца, кои што секако ќе се најдат во домовите на бедните семејства, а воедно и АДРА ни донираше, мислам дека веќе имате кадри од прекрасни кебиња, облека, кои што исто така нашето Сдружение и нашите членки ќе ги поделиме на семејствата кои што се најмногу загрозени во Македонија, а ги имаме и доста. Благодарно за присуството и што вечера дојдовте бидете во домот. Пријатната атмосфера, спонтаноста и позитивната енергија која ја шират овие луѓе е неверојатна. Тоа го потврдува и председателот на Сдружението АДРА, кој дури има и своја желба за мајка Есма. Магнетни се за нашите акции што ги правиме, да се здружиме заедно со Есма. Така. Зошто? И затоа што кога ќе завршиме со нашите активности, јас сум веќе во години малку се доближувам према Еспа, но посако просилиот пат да ме посвоиш и мене. Нема крај на семејството, но и на хуманоста на Кралицата Есма. За оваква работа сигурно да се здружиме и да ве посвојам, да бидете така хуман човек. Многу благодарам на хуманите луѓе кои стварно се... Еден пример можда сум им на сите луѓе као хуман човек и кој сакам да помогнам, секогаш е било моето мото, ако имаш две, едно подели. Верувајте, имаат безброј идеи за добрина на памет. Твојата желба да направиме народна кујна да направиме во мојот народна, дом. Во твојот дом и да не чекаме многу. Еве, моја желба е и мислам ја ќе бидам најсреќната особа во Македонија ако отворам народна кујна за оние социјални случаи кои стварно макар еден оброк да добијат дневно. Навистина, нека ви послужат за пример. Им посакуваме уште многу успешни соработки, успешни донации и задоволни и среќни семејства. Сигурно веќе ви е познато дека следуваат инставести. Што прават балканските звезди? Шарено е на Балканот ако се суди според профилите на социјалните мрежи кои се во собственост на дамите.
додека Наташа Беквалац им прави лиги на колешките од позиција плажа, и тоа некаде било туку на Маурициус, кај нив животот си тера ко обично. Освен може би кај Цеца, ако е точно дека кога жена сака промени, почнуваат косата, Ражњатович изгледа сака нешто да смени. И кај Севе помалку мириса на промени, се шушка дека според оваа фотка може би во стомакот расте нов член во семејството. Дури сме кај трудниците, временоста кај Сека Алексич изгледа прави барем понекогаш да се појави во далеку стилски по-конзервативна варијанта од обично. И додека Александра Ковач ужива со својата црна мачка, Јелена Розга менува расположение, дево црно, дево бело. Додека тече прилогов, познатите дами од Балканот сигурно веќе објавуваат нови фотки. Затоа, во некое следно инста издание. Петок е оној ден кога ве испраќаме некаде на викенд. Ако заминувате малку подалеку, ве опоменувам уште еднаш, возете внимателно. Време е да ве поздравиме и да ви посакаме убав викенд. Веќе од понеделник се гледаме на исто место во исто време и секако со нови содржини. Чао! Чао!